Почитувани гледачи, добро вечер и добро дојдовте во уште едно издание на нашата и ваша самовистина. Како што веќе знаете, од пред 40 на минути председателот на државата Стево Пендаровски утврди вонредна состојба, состојба со која што Македонија се соочува првпат од воспоставувањето на независноста. Вечерва во студиото, пред да ја проследиме уште еднаш интегрално целата изјава или вонредното обраќање на председателот, пред да го емитуваме во целост, јас ќе ги најавам нашите вечерашни гости, пак ќе проследиме нели за изјавата на председателот, како што реков уште еднаш. Наши вечерашни гости се примариус доктор Шопова Жаклина, специјалист инфектолог од инфективната клиника при клиничкиот центар Мајка Тереза. Добро вечер доктор Шопова и благодарам што се одзвавте на поканата. Добро вечер и на вас и на гледачите. Така и наш вечерашен втор гостин е господинот Благоја Марковски, доктор по воено-политички прашања. Марковски, благодарам и вам што прифативте ве поканата во вакви околности, уште еднаш да им објасниме на граѓаните, вие повеќе од тој аспект што значи вонредната состојба. Добро вечер и поздрав до гледачите. Така, а сега како што најавив, председателот на државата имаше вонредно обраќање во кое што ја утврди вонредната состојба на државата, во државата, па предлагам да го проследиме уште еднаш. Почитувани граѓани, сакам да информирам македонската јавност дека предмалку ја потпишав одлуката за прогласување на вонредна состојба на територијата на целата држава. Денес попладне владата упати барање до собранието, кое според уставот е прво надлежно за прогласување на вонредна состојба, но председателот на собранието веднаш го препрати тој акт до мене, тврдејќи дека не може да го свика собранието да расправа за тоа прашање. Мојата одлука се базира врз членот 125 од нашиот устав, кој пропишува ваква можност, доколку собранието од различни причини не може да се состане. Конкретно, одлуката за прогласување на вонредна состојба ја донесов заради заштита и справување од последиците на ширењето на вирусот COVID-19. Вонредната состојба ќе трае 30 дена и оној момент кога собранието ќе биде во можност да се состане, ќе му биде поднесена на потврдување. Пред истекот на овие 30 дена, очекувам владата да ми поднесе детален извештај за ефектите од дотогаш преземените мерки и образложен предлог за потребата од евентуално продолжување на вонредната состојба за дополнителни 30 денови. Почитувани, фактот што за прв пат од нашата независност прогласуваме вонредна состојба укажува колку е сложена ситуацијата во која се наоѓаме и колку е голем ризикот за сите нас. Од денес извршната власт ќе има зголемени надлежности и ќе може да ги користи сите ресурси на државата. Повторувам сите, и државни и приватни, за поуспешно да се справиме со епидемијата. Во вонредна состојба владата ќе може да носи уредби со законска сила со цел да воведе поголеми ограничувања во движењето на луѓето и особено да обезбеди поголеми средства за поддршка на економијата која влегува во исклучително кризен период. Епидемијата значително ги оптовари ресурсите на државата. И веќе во овој момент штетите за фирмите кои не работат се огромни. Тука владата мора да понуди значителна помош и поддршка. Почитувани, како држава и како граѓани не очекуваат тешки денови. Но јас како председател немам никакви дилеми во исправноста на одлуките кои ги носам. Очекувам дека и владата, која што во престојниот период ќе има најголемата одговорност, ќе биде на висина на задачата и на искушенијата кои ги носи актуелниот политички и историски момент. Со оглед на зголемените овластувања, очекувам владата, надлежните министерства, Центарот за управување со кризи, Дирекцијата за заштита и спасување и сите инволвирани институции дневно да информираат за сите активности кои ги преземаат, како и за ажурираните планови за своје постапување во иднина. Посебно сакам да нагласам дека лидерите на најголемите политички партии и на власт и во опозиција даваат поддршка за прогласување на вонредна состојба.
Владата ќе продолжи да функционира како техничка, што значи дека во неја ќе продолжат да даваат свој значен придонес и представниците на опозицијата. Тоа е можност на дело да покажеме дека кога станува збор за ваква опасност, без преседан за нашата држава и нашите граѓани, сите политички партии ќе работат заеднички за заштита на здравјето на луѓето и нема да се грижат за својот политички рейтинг. Во оваа ситуација ќе мора да бидат одложени изборите закажани за 12 април, а парламентарните избори ќе бидат закажани дури кога ќе се создадат услови за фер и демократско изјаснување на граѓаните. Сите анализи, дебати и калкулации за добивање на гласови или за пратенички мандати сега треба да ги оставиме на страна, затоа што се безвредни во однос на најскапоценото – заштитата на животот на нашите граѓани. Почитувани сограѓани, во деновите пред нас бидете дисциплинирани и одговорни пред себе си, пред своите најблиски, особено бидете одговорни и помагајте им на нашите повозрастни граѓани и граѓаните со хронични заболувања. Не излегувајте од дома без позначајна потреба. Следете ги информациите од надлежните органи и институции и доследно почитувајте ги нивните препораки. Во оваа прилика сакам посебно да им се заблагодарам на сите ангажирани здравствени работници, полицајци, војници и волонтери кои изминативе недели вложуваат навистина над човечки напори да им помогнат на граѓаните погодени од болеста. Имам порака и за сите наши државјани кои престојуваат надвор од земјата. Најпаметно е да останете во земјата во која сте, додека трае оваа состојба, согласно препораките на Светската здравствена организација. Доколку сепак решите да се вратите дома, добре дојдени сте, но при тоа треба да знаете дека мора да ги почитувате сите мерки пропишани од надлежните институции, а тоа значи и можноста да бидете сместени во карантин. Апелирам до сите граѓани на нашата заедничка и единствена татковина да бидеме смирени, да бидеме одговорни и да бидеме солидарни еден кон друг. Ако си помагаме, ако се држиме заедно, сигурно ќе ја пребродиме и ова тешка ситуација, како многупати досега во нашата историја. Ви благодарам. Почитувани, продолжуваме со вечерашното издание на Самовистина. Тоа беше вонредното обраќање на председателот на државата во кое што утврди вонредна состојба. Знаеме дека причина за вонредната состојба е пандемијата поради вирусот корона. Затоа на почетокот ќе почнам со прашање до нашата гостинка примариус доктор Шопова Жаклина, специјалист инфектолог доктор Шопова. Знаеме дека со нешто непознато се соочува светот. Колку е тоа опасно? Па вака, секогаш кога станува збор за нешто што е ново, што е непознато, секогаш нормално дека постои одреден страф. Коронавирусите не се нови за здравствените работници, меѓутоа овој тип на коронавирус што сега моментално владее на повеќе континенти, нов е за сите нас, иако ја предизвикува болеста COVID-19, која што најчесто клинички се манифестира како еден грип, па тука и следи нели, називот flu-like болест, сепак таја кај одредена група на популацијата предизвикува потешки клинички манифестации. Тоа значи дека тие што имаат потешка клиничка слика се ставени во ризик да можат болеста кај нив да заврши, да може болеста кај нив да заврши и фатално. За среќа, сознанијата од Кина, кој што ги имаме, кој што и фактички е земја од каде што и започна сето ова, укажуваат на тоа дека 80% од пациентите оваа болест ја поминуваат со лесна една клиничка слика, меѓутоа, кај еден добар дел, од повозрастната популација имаме една потешка клиничка слика која што се манифестира со една тешка пневмонија, со еден акутен респираторен дистрес синдром, кој може да доведе и до една клиничка манифестација на септичен шок, на мултисистемско засегање и на крај за жалост со смрт. Процентот на досега ова
До сега укажаните сите овие студии кои што се на целокупната бројка на заболени изнесува, да не речам, некаде околу 2,3%. Меѓутоа, секогаш мораме да имаме во предвид дека болеста е таја која што, доколку не се однесуваме онака како што препорачува Светската здравствена организација, која што во суштина ги практикуваме сите протоколи и во нашата држава, верувам дека смртноста во тој случај и на нашата територија ќе биде мала. Затоа секогаш ние лекарите, поготово инфектолозите, кога станува збор за нешто што е непознато и нешто што е ново, а е од доменот на инфектологијата, секогаш се однесуваме така и предосторожно. Предосторожноста ја препорачувам кај сите здравствени работници, секогаш да имаат на ум дека пред нив стои некој кој можеби е заразен со овој вирус. Така, рековте смртност, не исклучивте можност за смртности кај нас, за сега нема. Да се очекуваме дека можеби ако се држиме сите строго и како граѓаните можне сериозно ги сватат овие препораки што еве ги има и преку мас медиумите и вие како здравствени работници алармирате секојдневно, кој кај може дека можеби и да поминеме и без смртни случаи. Па ние би сакале тоа да се случи, но со оглед дека искуството секдека во светот не кажува на тоа, треба секогаш да бидеме спремни дека и тоа е нешто неминовно, кај нешто што нормално дава една потешка клиничка слика кај повозрастната популација. Так. Јас пред да преминам со прашање на господинот Марковски, само ќе кажам дека до пред еден час оние глобални бројки на заразени во светот се 209.377, бројот на мртвите се 8.285, 83.403 има заразени, а во 170 земји е проширена болеста. Кај нас е до сега 35 нели инфицирани, 30 се во фаза на испитување, барем според последните податоци од последнијата пресконференција на Министерот за здравство Филипче. Марковски, имаме од вечерва утврдување на вонредна состојба, бидејќи ние претежно одиме со терминот прогласување на вонредна состојба, но се утврди вонредната состојба, нешто што е првпат како алатка, како можност, како институт преземено во државата. Повелете, што значи вонредната состојба? Да, точно, за првпат се среќаваме со еден ваков момент кога на вистина според Уставот, член 125, председателот во отсутство на собранието на Република Македонија кое не е во заседавање, фактички ја утврди постоењето на вонредна состојба. Се работи за состојба која во која веќе ние неколку денови живееме. Оние кризни мерки како последица на појавата на вирусот пандемијата, во глобални рамки, но и епидемијата на територијата на Република Македонија, очигледно не ги даваат очекуваните резултати. Епидемијата се шири и понатаму и во таа насока, со оглед на проценките како тоа може понатаму да се развива, се направија вакви проценки дека со воспоставување на вонредна состојба во Република Македонија можеме да бидеме многу поефикасни во справувањето со оваа криза. Јас сакам на почетокот да кажам дека битна е или суштинска е разликата меѓу вонредна состојба и кризна состојба. Вонредна состојба е уставна категорија и таа е регулирана со членот 125 од Уставот на нашата земја, каде што вели дека вонредна состојба се утврдува врз основа на опасностите кои се појавуваат од, да кажеме, природни непогоди и епидемии. И точно е прецизирано дека во овие два случаи може да се дојде до утврдување на ваквата состојба. Што се однесува пак до кризната состојба, има неколку, прво да кажам дека има неколку типови на кризни состојби. Еве да ги споменам, па ќе се осврнеме на оној тип што нас вечева не интересира.
Значи постојат според науката поделба на кризите на војнополитичка, внатрешнополитичка, кризи предизвикани од природни непогоди, од епидемии, од терористички акти и така натаму, и кризи со наши граѓани кои се наоѓаат во странство. Нас не интересира овој третиот вид на кризите, каде што се споменува и епидемијата, и согласно со Законот за справување со кризи, бе ангажирани баш оние структури или оние ресурси и оние средства кои беа необходни во овој момент или до овој момент за колку толку успешно справување, бидејќи треба да бидеме реални. Особено нели во делот кај Дебар и Центар Жупа, бидејќи се само парцијално е прогласена кризна состојба. И треба да бидеме реални, како што рече и докторката Шопова, дека ние не можеме битно да влијаеме врз развојот на епидемијата кај нас. Та си има свој метод на развој, постигнување на својата кулминација и веројатно за еден определен период кога ќе се достигне таа кулминација, се доаѓа до разрешување на таа кризна ситуација. Во оваа ситуација, каде што претежно се справуваше Министерството за здравство со своите структури и ресурси, медицински структури, беа вклучени и армијата и полицијата, од причини што ова што го споменавте, дека во два региони на нашата земја, во Центар Жупа и во Дебар, имаме масовна или помасовна појава на епидемијата, каде што требаше да се дојде до определување на еден вид изолација на тоа население, за да не се проширува вирусот и во другите делови на земјата. Но пак тоа со текот на траењето ни предизвика и едни други потреби во смисла на справување со последиците од активирањето на овие ресурси, а во смисла на тоа дека за конечно и успешно справување со оваа криза се потребни и финансиски ресурси и вклучување на други структури од кризниот менеджмент. Па веројатно ако беше кризна, нели состојбата повеќе нивоа ќе имаше на одлучување, вака се е концентрирано на владата практично. Значи кога се работи за кризна состојба, и тука се активираат ресурсите на кризниот менеджмент преку Дирекцијата за управување со кризи, Дирекцијата за заштита и спасување, Управувачкиот комитет во кој влегуваат дел од министерствата, меѓу кои и Министерството за здравство, Министерството за внатрешни работи, за одбрана и за образование, но и други структури, како што се, например, представникот на Комисијата за безбедност и одбрана од најголемата опозицијска политичка партија во Собранието и представници на други структури од нашите државни органи. Управувачкиот комитет фактички ги предлага мерките кои се необходни за справување со определен вид на криза. Во оваа смисла, со управувачкиот комитет раководеше Министерот за здравство, господинот Филипче, кој, еве, да го искажам мојот восхит со неговиот начин на действување во овој период и сето она што го преземаше како министер во рамките на Министерството за здравство, и на некој начин не дојдовме до пошироки последици од развојот на кризната состојба. И во рамките на тој кризен менеджмент постојат и ресурси, и средства, но и начини на кои треба да се справуваме. Очигледно, овде сега со потребата од внесување на други структури, а за да се внесат такви структури, за да се донесат одлуки со законска сила, владата ќе мора да прави консултации со Собранието во услови кога Собранието не е активно, односно е распуштено, военредната состојба дојде во ситуација да се утврди на ниво на председателот на државата, што е исто така според уставот и според законите. И дојдовме во ситуација сега владата со доведувањето
и утврдувањето на воредна состојба да може да донесу овај одлуки и други акти, уредби со законска сила, што значи може да се влезе и во рефинансирање на определени активности необходни за справување со овие кризни состојби во регионите во нашата земја и оттука да се помогне и на сите оние структури, економски субјекти кои во овој период заради определените мерки кои ги донесе владата во рамките на кризната состојба, фактички дојдоа во ситуација да не можат да преживуваат. Ке продолжиме натаму исто што значи вонредната состојба, колку е таа благодет не само и за од економски аспект, а сигурно меѓутоа пред се од за работата на здравствените работници. Примариус доктор Шопова. Еве како изгледа еден ден на инфективната клиника? Предпоставувам дека ресурсите со кои располага клиниката и од помошен персонал и вие како врвни стручњаци во таа област дека за сега се справувате. Што е она или имате нешто што ви недостасува? Да речеме и тоа. Значи, генерално работниот ден на клиниката за инфективни болести, како во овој момент, така и секогаш кога се работело за било кој тип на епидемија, функционираме нормално онака како што ни налага самата ситуација. Тоа значи дека генерално настанува преструктурирање и прераспределба на човечките ресурси, но и на просторните можности, затоа што сепак знаете станува збор за една инфективна болест и нормално е дека не е во ред да пациент кој што нема одредена болест биде во контакт со ете сега актуелниот коронавирус. Од тој аспект значи ние сме комплетно преструктурирани. Во здравството јас морам да кажам од секогаш имало вонредна состојба од аспект затоа што никогаш не знаеме што може да ни се случи. Така да секоја епидемија генерално и секоја несреќа, да не речам, сме биле години наназад инволвирани во еден таков во една таква вонредна состојба кога целокупниот здравствен систем е ставен во служба на граѓаните, односно на пациентите. Нормално е дека човечките ресурси кои сега за сега ги имаме, со оглед на бројката која што за среќа е таа која што е, но нормално, како сегдека во светот и ние очекуваме да таа бројка биде далеку поголема, но затоа веќе се превземаат одредени мерки. Ебе, пикот кога се очекува, доктор Шопова? Па видете, незахвално е да се каже точно одредена дата или одреден временски период, но во секој случај сметаме дека во наредниот месец, може би два, се зависи од тоа колкава е нашата свест како граѓани. Сите овие мерки што се превземени се превентивни мерки за да можеме да ја ставиме под контрола ширењето на оваа болест од една страна, од друга страна епидемиолозите кои исто така имаат една битна улога во здравствениот сектор кога станува збор за една заразна болест, се оние кои мора да го лоцираат изворот на зараза. Колку побрзо се лоцира изворот на зараза и се оневозможи контактот со тој кој што ја шири заразата, толку ние ќе бидеме фактички во состојба да имаме намален број на заболени. Од тој аспект јас предпоставувам дека нели сите овие мерки што се преземаат заради тоа. И ако вие видите дека ние во околината имавме држави кои што нема случаеви. Така Црна Гора до вчера немаше. Србија исто така немаше. Меѓутоа, сега ако ја погледнете бројката која што секој дневно се менува и секој час се менува, можеме да кажеме дека таа бројка кај нив далеко отидна повеќе него што е тоа во конкретниот случај кај нас. Треба да бидеме среќни ако сепак сите се справиме со ова. Со оваа болест, нормално е дека и ние очекуваме, како и сегдека во светот, да имаме и лоши исходи. Меѓутоа, здравствениот сектор, апропо мобилизацијата, веќе е направена во сите здравствени установи со тоа што нормално е дадена ова наредба да здравствениот персонал, целокупниот, биде секогаш во можност да одговори на потребите таму каде што ќе има потреба.
Така еве можност за зараза секогаш постои, нели имате вие колегите нели од Дебра што се случи со двајца лекари и две медицински сестри, чинам, сепак вие сте први на удар. Уште нешто сакам да прашам, ама еве најнапред прво ќе прочитам, вика во Европа досега имало 3421 смртен случај и веќе е надмината бројот на смртните случаи во Азија. Таму имало 3384, значи отприлика за 40 на луѓе веќе денеска е надмината таа бројка. Дали тоа значи дека европјаните се помалку дисциплинирани, доктор Шопова, и вие сте инфектолог, што би им препорачале на граѓаниве? Како да се чуваат, како да се пазат, иако сме зборувале, нели, за тие мерки се зборува, има и рекламни пораки што дадат. Генерално, јас не знам дали смеам да одговорам дали ние европјаните, пошто и ние спаѓаме нели во Европа, сме... Наметно, мислам, тенденциозно праша. Да, може да кажеме дека, ете, секогаш се раководиме од она дека, ајде, нас може и ке не одмине, не сите, во секој случај, секогаш има нели некој кој што размислува на тоа и секогаш постои некаква предосторожност, но затоа еве уште еден апел, сите оние превентивни мерки кои што секојдневно одат и преку медиумите и преку овие социјалните мрежи, сето она треба да го почитуваме. Да го почитуваме не само да се заштитиме ние, него ние генерално како граѓани, него да се да ги почитуваме за да останеме на оваа бројка која што сме, на тој начин ќе овозможиме да нашите повозрасни граѓани го живеат мирно својот живот. Секоја држава, нели, иднината ја гледа во својата младина, па јас еден апел би упатила и до младите луѓе генерално. Знаеме, сите сме биле млади, дека една ваква состојба не одговара на младиот човек, но затоа нели постојат можности да се организираат од домашни услови преку видео. Интернет има сега, да, точно. Да. Од тој аспект, јас би сакала, ете, посебен апел до младите луѓе, затоа што, ако видите, младите се тие кои што ги кршат, сите овие мерки кои што ги превзема државата, генерално, да сепак малце се воздржат, ни помогнат на нас, како лекари, а им помогнат и на своите најблиски, на своите баби, дедовци, вујковци повозрасни. Така, на повозрасната категорија, која што е нели најмногу на удар. Суштина, најмногу е на удар од аспект, затоа што знаете, јас тоа изумив да го кажам, а пропо смртноста, нели, тука имаме ризична популација која што има други дополнителни болести, како што е високиот притисок, диабетесот, одредени малигни заболувања, за кои што исто така нели се превземени соодветни мерки. Од тој аспект, значи, апелот е да се почитуваат сите превентивни мерки кои одат континуирано. Така, доктор Шопова, јас овде уште ќе ве прашам, што ја прави толку голема опасност од коронавирусот? Заради тоа, поради тоа што е првпат еве како појава, како значи се појавил еден мутиран инфект, како да кажам, и дали степенот на смртност или пак тоа што атакува на едни витални органи, како што се дишните нели органи? Значи, јас колку што се сеќавам кај вас беше и професор Даниловски. Точно, да. Мислам дека он тој дел многу добро го објасни зошто и како се случува да еден ваков вирус во суштина дава едни вака огромен број на инфицирани луѓе, па и смртноста која што ја кажавме. Генерално, знаете како, овој вирус, како нов вирус, напаѓа една популација која што во себе, која што никогаш не била во контакт со тој вирус. И нормално е сега дека сите ние немаме имунитет, тоа беше исто случај со пандемиската инфлуенца, ако се сеќавате, 2009 година. Ете, така. Така да, од тогаш па навака, пандемската инфлуенца, генерално, ние имаме секоја година инфлуенца, не дека немаме, но немаме таква бројка на заболени и таков број на починати. Така да во суштина сето ова што сега се случува е заради новиот вирус. Кога голем дел од населението ќе биде прокужено и ќе има створено имунитет, во тој случај и моќноста на вирусот ќе опадне. И нормално е дека секоја година ќе се појавува, но не вака како што се појави оваа година. Е така велат дека сега од сега па натаму ќе биде од домаќинет веќе тука.
Ке сметате ли, доктор Шопова, дека ќе треба вакцина из овој вирус или тоа е сега прерано да се зборува? Па видете, веќе се работи на то, на изнаоѓање на вакцина, како и за секоја вирусна болест, нели, која што нормално има последици по однос на голем дел од населението. Така да поразвиените земји, како што е Америка, Германија, меѓутоа и Кина, генерално работат на тоа, но кога ќе биде таја вакцина, ние сите се надеваме да биде колку може побрзо, но и за тоа треба време. Еве, што... околу симптомите, бидејќи веќе слушаме и овие лекари, нели, што се дел од лекарите, нели, што се инфицирани во Дебрско, кажаа дека не чувствувале, чувствувале само малаксаност. Така. И не се чувствувале толку лошо или барем ги немале сите овие симптоми. Што значи дека не можем да кажеме генерално тоа се симптомите и сите треба така да ги почувствуваат. На што се должи тоа? Еве, како да ја препознаеме симптоматологијата? Па знаете, затоа велиме има носители на вирусот кои што немаат никаква клиничка манифестација на болеста и тие се во суштина асимптоматски, затоа што немаат симптоми и тие се во суштина најзаразните од аспект затоа што не чувствуваат ништо, не манифестираат ништо, а сепак ја шират болеста околу себе. Но кај нас верувам дека немаме се уште такви луѓе, но генерално кога на почетокот кажувавме за вирусот и за манифестацијата на ова болеста која што ја предизвикува овој вирус, рековме дека предизвикува болест која наликува многу на грип. Така да знаете, вие може да имате... Еве, првите пет дена, да речеме, да, не знам, три до пет дена, да имате, што се чувствува? Да, може да имате замор, може да имате покачена температура, може да имате гушоболка и потешко дишење, да кажеме, кое што доколку стане поплитко, со една изразена болка во тој случај и со развој на клиничка слика на пневмонија, во тој случај веќе станува збор можеби за една потешка форма на болест. Која што кај различити луѓе во нели согласност на тоа во која популација спаѓаат, може да заврши и со добар исход. Меѓутоа, како што видовте, ние имавме пациентка која што веќе се замина, нели, без никакви последици, но имаме и ете пациент кој за жал, но за наша среќа, се уште по добро се држи, да кажеме, иако е ставен на респиратор и за кој што секојдневно министерот дава известување по однос на состојбата на сите пациенти и бројката. Генерално сметам дека и затоа и преиска кажав, сите ние кои што ќе почувствуваме нешто, не мора веднаш да трчаме да се тестираме за овој вирус. Ако знаеме дека 80% од популацијата ќе прележи болеста на нозе, условно кажано, треба да го почитуваме она. Кога чувствувате дека не сте добри, седите дома, во конкретниот случај 14 дена, бидете во онаа самоизолација што ја велиме. Нормално е дека ќе исконтактирате со вашите лекари, за да може, доколку има влошување, да се преземат понатамошни мерки. Так. Само што вам интересира, која температура би можело да биде алармантна за ете човек да се јави, иако и за тоа нема правила? Има што и нема температура. Немаат температура, а сепак ја имаат болести. Затоа велиме таа група од 80% на пациенти може да имаат најразличита манифестација. Имате одредени ризични групи кои што и самиот организам не манифестира температура, а сепак развиваат една потешка клиничка форма. Така да не мора секогаш. Значи не мора да е температурата врзуваме како репер, баш онај првиот репер што треба, нели, да не стимулира на тоа дека треба да бараме помош или можеби и тоа треба во секој случај како сериозен. Не, да, во секој случај ние треба да го консултираме нашиот матичен лекар и да ги слушаме напацијата. Со оглед дека сега е актуелна оваа болест и да тоа што истовремено го имаме и грипот, нормално доколку клиничката слика е во полесна форма, дефинитивно сметаме дека не е потребно и по никаков протокол не значи дека, освен ако епидемиолошка анкета немате, дека доаѓате од ризична нели средина, односно земја, сега веќе ќе кажеме, не можеме да кажеме пошто границите ги затворивме. Так. Сето тоа ќе биде ако сте биле во контакт со некој кој што е заболен.
близок контакт, во тој случај нормално дека ќе треба да се контактира и постојат протоколи, поднос како треба, што алгоритми, што да се направи во конкретниот случај. Такви алгоритми имаме ние, лекарите на инфективна клиника, со наш интерен протокол, запознаени се со протоколите, голем дел од здравствените работници, епидемиолозите исто така, за да може нели, секој да делува од својата бранша. Но сепак, како рековме, во медицината еден и еден, не се не секогаш два. Секогаш точно, два, и затоа секој... предосторожно со секој еден так. Пациент и нормално предосторожни да си бидеме и за своите. Самите себе, абсолютно. А, господин Марковски, реков, зборувавме кај вонредната состојба. Што сметате дека ќе помогне ова вонредна состојба еве за здравството и за здравствените работници, обшто за целиот систем? Па не само за здравствениот систем, туку воопшто... Нормално, тоа е брзивно коло, мислам, да. И за економијата, за да може да се функционира. Воопшто за животот и потребите на граѓаните на Република Македонија, тоа во секој случај ово позитивно ќе се одрази. И од тој аспект јас сакам да апелирам кај граѓаните да не се плашат од воведувањето, односно утврдувањето на вонредната состојба. Ние сите треба да бидеме загрижени од причините кои доведоа до утврдување на вонредна состојба, а вонредната состојба сама по себе како уставна категорија ќе придонесе да се смират сите тие последици или да се надминат сите тие последици кои се појавија со појавата на коронавирусот. Во овде треба да се има во предвид дека она во ситуација кога собранието не е активно, кога на владата и се потребни донесување на итни мерки кои по принципот на законодавна и извршна власт се донесуваат на предлог на владата во собранието, во овој случај владата добива дополнителни ингеренции, секако согласно законот и уставот, кои предвидуваат такви ингеренции со утврдувањето на вонредна состојба и од тој аспект многу брзо можат да бидат опредметени, определени мерки и активности кои владата ги предлага. Тука пред се мислам и во смисла на вклучување на дополнителни ресурси и човечки и материјални во справувањето со коронавирусот и пропратните активности за живот и работа на населението на определен дел од територијата или на целата територија на Република Македонија, бидејќи вонредната состојба важи за целата територија на Република Македонија. И од друга страна, во економска смисла ќе придонесе затоа што владата може дополнителни средства со уредба, со законска сила, да донесе и веднаш тие средства да ги вклучи во опремување во дополнителни давачки кои се појавуваат и така натаму и така натаму. И од тој аспект вонредната состојба треба да придонесе за намалување на последиците од оваа состојба и истовремено да предизвика едно посериозно однесување за кое што збореше докторката на нас граѓаните во смисла на дисциплинирање како да се однесуваме согласно со оние мерки и активности кои ги предлага Министерството за здравство и воопшто владата на нашата земја. Така, веќе и се казнуваат, имаме и казни, нели се изрекуваат прекршочни пријави до луѓето кои што нели не се како да кажам, не остануваат дома и покрај мерката да, дека треба да се не се придржуваат до мерката да. За само изолација, но таа информација и со разговорот ќе продолжиме по паузата за реклами. Реклами па се враќаме и продолжуваме со самовистина почитувани.